На Велики четврток рано наутро, уште пред изгрејсонце, домаќинките ги вапсуваат првите три великденски јајца. Истите треба да бидат во црвена боја, која што ја символизира Христовата крв. Вапсани пред изгрејсонцето, овие јајца не се расипуваат и по неколку години. Велики четврток е четвртиот ден од Страсната недела пред Великден. Новој ден се одржала тајната вечера. Христос упатил молитва кон Бог, Отецот во Гецеманската градина, а денеска настанало и предавството на Јуда. Денес го празнуваме Свети Велик Четврток. На Свети Велик Четврток Светата Црква Божја празнува неколку настани. Најглавниот од нив е тајната вечера, односно денот кога Господ на вечерата пред да биде фатење востановил божествената тајна на Светата Евхаристија, кога кажал примете, јадете, ова е моето тело и пите од неа сите, ова е мојата крв. И таа божествена Евхаристија од тогаш па до ден денес, повеќе од 2000 години во црквата се богослужи. Секоја литургија неделна и празнична се извршува божествената Евхаристија, каде свештенството и верниот народ се причестуваат со телото и крвта Христови, и тоа е највозвишената тајна за нас православните христијани, или центарот на целиот богослужбен и христијански живот е токму Светата Евхаристија и причестувањето со телото и крвта Христови. Си спомнуваме денес и за молитвата Христова во Гециманија, кога тој се наоѓал во усрдна внатрешна борба за фаќањето и предавството од страна на Јуда и правосвештениците, неговото изведување пред правосвештеникот Кајафа. Се сеќаваме за тоа како на тајната вечера смирено им ги измил нозете на учениците, со тоа покажувајќи и нас совршен пример на смирение. Се сеќаваме на Петровото одрекување од Христа, со што се покажа слабоста на човечката природа, но исто така се сеќаваме и на неговото покаяние. Во главно, во овој ден се сеќаваме на сите, ги празнуваме и се сеќаваме на сите овие настани. Тајната вечера, фаќањето, миењето на нозете, Петровото одрекување, си спомнуваме за нив преку сите богослужбени песнопенија и богослужбени стихири, и тоа е содржината на овој ден Свети Велик Четврток. Со Велики Четврток почнуваат великденските празници, а во недела православните верници ќе го прослават Христовото воскресение.